В Организација на Сдруженијето за заштита на животните Втора шанса вчера полиците во Кучани и група граѓани протестираа за санкционирање на монструмот кој се изживува и убива кучиња. На протестот беа присутни од повеќе сдруженија од државата со цел да се заштитат кучињата скитници кои се почесто се малтретирани и убивани од страна на несовесни граѓани. Такова случајот со кочанецот НТ кој понатаму продолжува да мачи животни, а граѓаните стравуваат дека представува опасности за заедницата. И животните имаат чувства и право на живот. Од убиство на животни до убиство на човек има само еден чекор. Правда за животните се само некои од пораките кои граѓаните ги испратија до надлежните. Протестантите апелираат дека лицето НТ е насилно со психички нарушувања и бараат институциите, полицијата и општината и социјалните служби да го спречат во неговото изживување со животните.